Благодарам. Почитувани колеги, почитувана јавност, денес на дневен ред е предлог законот за финансиска подршка на единиците на локалната самоуправа за финансирање на доспеани, а неплатени обврски. Вкупниот износ на средствата кои ќе се издвојат од буџетот на Република Македонија е 50 милиони евра, односно 51% од вкупниот пријавен износ заклучно со месец септември 2018 година, што значи на секоја општина поединечно им се распределуваат финансиски средства во висина од 51% од пријавениот долг. И тука, колеги, ќе го цитирам вашиот лидер и премиер на Република Македонија Зоран Заев, кој пред една година, односно кога веќе вашите градоначалници ги превзедоа општините, најави дека со буџетот за 2018 година за прв пат ќе има успешно реализирање на капиталните инфраструктурни проекти на граѓаните, но сето во зависност од капацитетот и подготвеноста на градоначалниците и советите, во зависност од нивниот капацитет и подготвеноста за проекти за водоводи, канализации, училишта, детски градинки, локални патишта. Жал ми е што денес тој не е овде, за да слушне за капацитетот и подготвеноста на градоначалниците, кои тој ги поставил и заедно да донесеме заклучок дека тие ниту имаат капацитет, ниту имаат волја да реализираат нешто од ветеното. Со овој закон се покрива и се поттикнува лошото менаџирање и работење на градоначалниците. На ваков начин се толерира неодговорното работење на општините и им се остава простор на општините да трошат повеќе од она што го обезбедуваат како приход, да продолжат да се задолжуваат и да очекуваат владата да им го покрие тоа. На овој начин економските субјекти се изложуваат на нефер и дискриминаторска положба во однос на државата, а граѓаните на сите општини во државата, без разлика дали имаат долгови или не, ќе бидат должни да ги плаќаат долговите на задолжените општини. Во оваа прилика нема да зборувам за другите општини, ќе зборувам за мојата општина, за Неготино, затоа што има многу што да се каже. Пред мене ја имам предизборната програма на нашиот градоначалник и можеби тогаш не изгледаше смешно ова флаерче да биде програма на градоначалник за 4 годишно водење на нашата општина. Но од денешна перспектива може да кажеме дека програмата му била преамбициозна. Првата година од неговото стапување на функција градоначалник е одбележано за жал со катастрофално работење. Ветувањата кои им ги даде на граѓаните се големи, поради што и очекувањата на моите сограѓани се огромни. Како што ја имам овде програмата, пред мене го имам и отчетот, неговиот отчет, за кој еве морам да го пофалам, научил нешто од предходните градоначалници, па испечатил и отчет. Но ако е отчет и за него големо достигнување, поздравувањето со премиерот и министрите од оваа влада, на граѓаните на нашата општина тоа ништо не им значи и тоа сигурно нема да им го подобри животот. Но да одам со ред. Најпрво ќе започнам од наследениот долг на нашиот градоначалник, кој е и тема на денешната седница. Наследениот долг со кој нашиот градоначалник цела година ја замајува неготинската јавност. Уште на првата страна, самиот отчет го започнува со долгот кој вели дека му тежел како камен околу вратот и истиот изнесувал 117 милиони денари и дека тој со напорно и домаќинско работење успеал да врати долг со вкупен износ од 40 милиони денари. Уште на првата страна изнесува лаги и невистини. На сите ни е познат неговиот степен на образование, тука сме шампиони, но овие податоци кои што тој ги изнесува, како да му се припремани во локалниот штаб на Социјалдемократскиот сојуз во Неготино, а не од соодветните служби во општината. Имено, долгот во моментот на примопредавањето на функцијата со претходниот градоначалник, долгот на општината беше 62 милиони денари. Со завршната сметка на општината за 2017, кој е најофицијален документ и кој е потпишан од градоначалникот, обврските на општината се 74 милиони денари. Побарувањата на општината се 20 милиони денари,
Од овие 74, 20 милиони денари е и долгот, овде спаѓа и долгот на јавното предпријатие Комуналец, долг кој се провлекува години и децении наназад. Значи, реалниот ефективен долг на општина Неготино е 30 милиони денари. Не знам како и од каде градоначалникот ги најде овие 117 милиони, па уште и фалби секаде дека вратил 40 милиони денари. За сега да видиме дека пријавениот долг на Неготино заклучно со септември 2018 е 71 милион 704 574 денари. Ако по завршната сметка долгот е 74 милиони денари, како нашиот градоначалник вратил 40 милиони денари? Бројките се контрадикторни. Очигледно е дека економијата за него абстрактна наука, пак ќе речам, не знам кој му ги спрема овие податоци, но овде дефинитивно се работи за проста математика. Како што реков пред мене, ја имам програмата на градоначалникот во која стојат низа на проекти. Што од ова исполни или барем започна на негово работење? Ништо. И започнатите проекти ги прекина. Нема навремено чистење на депониите и каналите, младинската политика ја заборави, ниту го дооформи спортско-рекреативниот центар Младо со нови содржини, како што ги заборави постарите жители на општина Неготино, за породилниот дом кој беше главно ветување во предизборната кампања, веќе не само што станува збор, туку во прашање е и доведено работењето на брзата помош во Неготино. Потоа ветувавте, што исто така беше главно предизборно ветување, дека Неготино ќе има вода за пиење 24 часа на ден. Најгорливо прашање за сите жители на општина Неготино. И што се направи во врска со тоа? Уште едно големо ништо. Каде што застана предходниот градоначалник, таму сме уште. Ниту чекор напред нема направено овој градоначалник. Секундарните приклучоци се уште не се вклучени, а се работи со 450 до 500 приклучоци или работа од само еден месец, со што и загубите на вода ќе бидат надминати. Да не зборуваме за останатите 5 улици, за кои веќе имаше изготвен проект од страна на предходниот градоначалник. Со еден збор, буквално ништо не сте направиле за подобрување на водоснабдувањето во Неготино. Понатаму, предизборно ветување, изградба на катни гаражи, со кој ќе се реши сообраќајниот метеж во нашиот град. Особено во центарот на градот. Во програмата стои рок, завршено до 2018. 2018 одмина, колеги, а од катната гаража ни трага ни глас. Никој повеќе не ја спомнува. Наместо тоа, градоначалникот направи дополнителен хаос во градот со тоа што постави 50 поклонети ступчиња на главната улица, со што го намали и така малиот простор за паркирање. Понатаму во програмата стои патна инфраструктура за секое населено место или 15 километри нов пат во повеќе населени места во општината. Повторно ништо, уште едно лажно предизборно ветување. Наведени ред други проекти, како во градот, така и во селата, од кои во изминатата година нашиот градоначалник не успеа да оствари ниту едно. Има уште многу што да се кажи, затоа што овој градоначалник, оваа локална самоуправа нема проекти за цела година, нема направено ниту една проектна документација, нема изготвено. Зборуваше дека во општината има огромна превработеност, за сега да се вработат уште 10 луѓе, немам ништо против вработувањето на младите луѓе, меѓутоа, ако првиот човек по цела ден седи по локални кафичи и ресторани, како да очекуваме тие млади да работат нешто? И сега, наместо да засука ракави и да почне со работа, ќе му се пушти пари од буџетот на Република Македонија за тој да си продолжи комотно да си го тера мандатот. Главна вест во Неготино е дека градоначалникот извршил увид во санација на тротоарот на главната улица во градот. Санација во која собствениците на продавници и локали сами си инвестираат во поставување на бекатон плочки. Но нашиот градоначалник совесен, будно ја следи работата. Немам време за да продолжам со сите незавршени проекти, непочнати, со ветено, а не исполнето, со недомаќинското работење на градоначалникот и со председателот на Советот,
Ќе резимирам само една година катастрофално работење на градоначалникот во сите сфери на локална самоуправа. Сите ние сакаме стабилни и силни општини, но ова сигурно не е начин за градоначалниците конечно да почнат со работа. Ви благодарам.